Со 2.381.000 квадратни километри, Алжир по Судан по површина е втора држава во Африка, на чија огромна територија живеат околу 19 милиони жители. Целокупната огромна територија е поделена на 31 вилаи, 160 даири и 704 комуни. На народниот референдум од 27 јуни 1976 година, народот на Демократска народна република Алжир во националната повелба го реафирмира социјализмот и се изјасни за социјализам како систем кој на алжирскиот народ ќе му овозможи најдобри перспективи. Или, како што овде најчесто истакнуваат, дека тоа е социјализам од алжирски тип, единствен од ваков вид во светот. Основа на државата е Народното собрание, а институционалниот систем е врз база на еднопартиски систем, на чие чело се наоѓа партијата ФЛН, или Фронтот за национално ослободување, како најширока организација на масите, во чиј состав се и организациите на работниците, на алжирските селани, жените и организацијата на борците. Шефот на државата е и генерален секретар на партијата ФЛН, или Фронт de Liberación Nacional. Во својата долгогодишна историја, Алжир поминал низ многу тешкотии. Кои се не бил на територијата на оваа земја? Од картагените, римјаните, арапите, крсташите и турците, се до средината на 19. век, кога започнува освојувањето на Алжир од страна на французите, чие освојување завршува 1881 година. Полни 17 години, легендарниот Абделкадер со револуционерните алжирски жители водеше нерамноправна борба со французите, во која собраните алжирци околу Абделкадер придонесоа отпорот на алжирскиот народ против окупаторот да не сгасне. Така, уште во Втората светска војна се развива ослободително движење кое бара од французите по завршувањето на Втората светска војна Алжир да биде слободна и независна држава. Ова барање е одбиено, но истото придонесе веднаш по војната да се формира Фронтот за национално ослободување, кој, собирајќи ги околу себе најпрогресивните слоеви во земјата, овозможи уште на 1 септември 1954 година да започне оружената борба. Успесите на бојното поле, се поголемата афирмација на фронтот, како и се помасовното учество на народот во борбите за деколонизација на земјата, придонесоа на 19. септември 1958 година во Каиро да се формира привремена алжирска влада на чело со Ферхат Абас. Франција долго време ја игнорираше оваа влада, но сепак на 19. март 1962 година дојде до познатите Евијански спогодби. Битните елементи од овие спогодби беа прекинувањето на огнот и гаранцијата на алжирскиот народ на самоопределување. Тоа беше полн триумф на Фронтот за национално ослободување и на алжирската револуција. Иако реакционерните сили на чело со ОАС сакаат да го попречат исполнувањето на овие договори, сепак тоа не им успева и на 3. јули 1962 година, кога е организиран националниот референдум, 99,7% се изјаснија за независност. Непосредно по референдумот на 5. јули е прогласена Алжирската република, а некаде во септември истата година се спроведени изборите за национално собрание. Ќе им се представите ли на нашите гледачи како се викате? Се викам Абдурахман Галети. Каде работите? Работам како шофер, имам 52 години.
Revolucioner ste? Da. Izmina 20 godini od završуванието на вашата прва револуција. Уште пред 20 години ја предвидовме нашата независност. Така сакаше алжирскиот народ. Како денес го продолжувате животот како револуционер? Денес продолжувам така што јас сум роден како револуционер. Такови ќе останам понатаму како и моите алжирски другари. Можете ли да ни објасните каде беше Алжир пред 20 години и каде е сега? Уште некогашните алжирци имаа револуционерен дух, зашто бевме колонизирани во тек на 130 години и колониализмот ни покажа што значи да биде колонизиран народ. Тоа не научи да бидеме револуционери. Видовме голема беда додека бевме колонизирани и токму таа беда не натера да разбереме дека имаме земја и дека таа ни припаѓа нам. Значи нашата младина, како јас, на пример, јас уште на 15 годишна возраст бев револуционер. И почнавме да ја подготвуваме револуцијата се до 1954 година. Од тогаш, па до 1962 година, продолживме се до нашата независност. Го достигнавме нашиот идеал. И благодарение на волјата на алжирскиот народ, ние денес имаме 20 години независност. Со целосен напредок сме. Нашата младина се развива успешно и во тоа ја гледаме нашата иднина. Алжир оди кон голем напредок. Нашите две земји, Алжир и Југославија, се многу блиски. Дали знаете нешто за нашата земја? On connaît votre pays pendant qu'il y avait le président Tito. Ја знаеме вашата земја, председателот Тито. Имаме пријателски контакти и врски. Тешко би можело да се наброи се она што е постигнато во изминативе 20 години на сите полиња. Национализацијата и спроведувањето на аграрната реформа овозможија брз раст на производните сили и односи во Алжир. Од неразвиена колонијална земја, денес, иако земја во развој, Алжир за афрички услови е земја која не само што располага со огромни резерви на нафта, руда, газ, минерали, туку истата има огромен број преработувачки капацитети. И додека Сахара располага со над 80% од вкупниот сточен фонд, а тука се и резервите на нафта и газ, во градовите Арзев, Аннаба, Скигда, Оран, се наоѓаат петрохемиската индустрија, железарниците и другите индустријски капацитети. На стопански план, во овој миг во Алжир како најактуелни теми би можеле да се посочат следниве: на тамошниот развој и континуитет на акцијата 1000 социјалистички села, чија бројка денес изнесува околу 650 и се верува дека во наредните 3 години ова акција ќе биде завршена. Овие села денес имаат се поголем број на приврзаници, иако на почетокот на оваа акција пред повеќе години имаше и поинакви ставови.
Gospodine Belkel, da li možete da ni objasnite što znači ofla na alžirski? Zašto ovdje vidovme mnogo takvi natpisi? To je zadruga za ovošje i zelenčuk u Alžir, što je združenije na državni sektor. Неговата улога е да ги комерциализира земјоделските производи. Значи, неговата улога е да ги комерциализира сите земјоделски производи. Тоа е неговата прва цел. Второ, се грижи за извозот на вишокото од земјоделските производи што се добиваат во националната продукција. Значи, штом ќе остане вишок од тие производи, Сдруженијето го извезува во странство. Трето, а тоа е многу важна улога, на земјоделските производи кои не се произведуваат во Алжир. Тоа е во главни црти планот на работата на Сдруженијето за зеленчук и овошје во Алжир. Ако сакате, сега можеме да кажеме нешто и за неговата структура. Тоа е национално здружение со седиште, односно главна дирекција во престолнината на Алжир. На ниво на секој департман постои регионална дирекција, која се занимава со проблемите на регионот. На ниво на секоја производна зона има други производни здруженија, кои комерциализираат и други здруженија, кои му ги ставаат на располагање на потрошувачот производите неопходни за комерциализација. Општо речено, исто така најдовме решение за сите наши проблеми што се однесуваат на трговијата во детали, преку поставување на комерцијалните структури како оние наше рада. Тоа ја надминува само потребата од земјоделски производи. На располагање на потрошувачот му се ставаат сите производи неопходни за секојдневниот живот. Ако направите една обиколка, ќе најдете овошје и зеленчук, суво овошје, месо, млечни производи, односно тргнувајќи од тука, преку овие структури, ја организиравме ефективно целата наша трговија. На тамошното облагородување на сахарскиот дел на Алжир, кој зафаќа околу 2 милиона квадратни километри, со така наречената зелена брана, најголем шумски насад подигнат од човечка рака на земјинава топка. Шума долга 1000, а широка околу 25 километри, испресечена со брани, вештачки езера и канали за наводнување, представува една од најголемите победи на алжирскиот народ. Изградбата на станови во земјата се чувствува на секој чекор. И покрај огромниот број стамбени новоподигнати солитери, сепак проблемот со станови во Алжир се уште е акутен, посебно во главниот град Алжир, каде што право чудо е да се најде стан. Тука се проблемите на продуктивноста, инфлацијата, задолженоста на земјата, девизите и слично. Во фаза на извршување е последниот 5-годишен план. Што очекува Алжир од исполнувањето на планот во 1984 година? Господине Абделками, во 1984 година завршува вашиот последен 5-годишен план. Кои се неговите карактеристики и како ја оценувате неговата реализација?
1984. godina je završnio datum što ga označuva krajot na prvi od 5-godišen plan, koji sušnost je prvi od del od strategijata na razvoj što vladata go započna v 1979. godina. Sega je 1982. Na polovina pacmena izvršuvanja na toj prv del od 5-godišnji plan vo našiot ekonomski i opštestven razvoj. V 1979. godina političkite instanci na zemljata, odnosno kongresot na našata partija FLN, Frontod za nacionalno osloboduvanje, centralni od komitet i organizmite ovlasteni za da ja determinirat ekonomskata politika na zemljata, gi definira za 10. sledni godini do 1990. perspektivite na ekonomski razvoj. Tri važni datumi se vrežani vo našiot ekonomski razvoj. 1966. godina, koga za prv pat zacrtavme rabota so planifikacija na nacionalната ekonomija. 1971. koga se izvrši nacionalizacija pod kontrola na državata. 1974. so lansiranje na vtori od 4-godišen plan i 1979. godina koga beše završen 5-godišnji plan. Investicionata programa od 400.000 milijardi alžirski dinari beše planirana za ovaj 5-godišen razvoj do 1984. godina. Može bi je bespolezno da se navleguva vo detalji, no ova 1982. godina, koga bi trebalo da se napravat prvite provizorni bilansi, bi trebalo da se kaže deka vo materijata na reorganizacija na ekonomijata dojde do golem napredok. Sektorot na agrikultura i hidraulika imperativ među site, bidejki od nego zavisi mobilizacijata na zemjodelskite resursi, so cel strategija na našata zemlja, što se sostoji na naselenijeto da mu gi obezbedi dobrata za potrošuvačka, go zadržuva prioritetot na vladata, taka što 11 brani se vo tek na realizacija. Po strategijata što beše započната pred 3 godini, vladata političkite instanci, bidejki orijentacijite na ekonomski razvoj bea odredeni so rezolucijite na centralni od komitet i bea usvojeni od specijalni od kongres vo juni 1980. godina. Beše dogovoreno vo ova dolgoročna strategija, kako što gi narekuvame dolgoročnite orijentaciji na razvojot, da ima 2 etapi. Ova samo sada da objastam kako se situira ovoj 5-godišen plan. Najvažnata reorganizacija se odnesuva vo ekonomijata, kako što objasniv pred malku, so zgolemeno učestvo na teritorijalnite kolektivi, decentraliziranite i rabotnite kolektivi. Ovije rezultati se so dobra perspektiva. Smeta me deka vo rok od novoj 5-godišen plan, kon krajot na 1984. godina, će ni ostane ušte deficit za povisoki nastavni kadri. 700.000 kadri će biti potrebni za natamošnjot ekonomski opštestven razvoj, za da se postigna celite koji se zacrtani vo planot. Ovde sekako će ostane dosta čustvitelen deficit na nivo na visoki kadri. To je pričinata poradi koja vek 1 godina sektorot za profesionalna orijentacija dobi prioritet, imame državen sekretarijat, dosega imaše tretman na ministerstvo zadolženo za profesionalna orijentacija. Неговата цел е да ја снабди земјата со кадри неопходни особено на тоа ниво. Тоа исто така ја објаснува широката програма од овој 5-годишен план, каде што е предвидено со формирање на центри за професионално ориентирање, бидејќи најмалку 300 професионални центри, што се планираат на целата национална територија, треба да бидат завршени во периодот на овој план. Алжир се повеќе се отвора кон туризмот. За разлика од пред неколку години, кога овие хотели беа место каде што постојано се одржуваа конференции, денес и покрај оваа активност може да се забележат многу странски туристи, навистина повеќе во група, но сепак ги има во многу поголем број отколку да речеме пред само 3 години.
Alžir, za naš poim kako zemlja so dosta значителна инфлација, сепак е скапа земја. Ако се има предвид дека оваа земја од медитеранскиот зелен појас зафаќа површина колку нашава земја и може да има и 4 жетви, производите кои се нудат на пазарот не се така ефтини. Килограм месо е околу 60 алжирски динари, што во наши динари изнесува околу 1000 динари. Пилешкото месо околу 300 динари, додека рибата ја има во доволни количества и по најразлични цени во зависност од кој вид е. Посетивме едно мало рибарско село на 50 на километри од градот Алжир и разговаравме со еден искусен рибар. Како се вика ова место? Се вика Ел Джамина. За време на французите имаше друго име. На колку километри сме од Алжир? Ние сме на 50 километри од Алжир. Овде има многу риби. Вие сте риболовец? Да, рибар сум. Работите во задруга или приватно? Приватно. Како живеете од ловот? Добро, сосема добро. Работата е тешка, но живееме многу добро. Зашто овој занает е многу тежок? Но занаетот треба да се сака конкретно оваа работа, за да можеш да ја работиш. Инаку не можеш да бидеш рибар. Денеска ги уловивте рибиве? Да, рибиве се денешни. Кога започнувате да работите? Во 3 часот изутрина до 4 часот попладне. Секој ден? Да, секој ден. Работиме 6 дена во неделата. Колкава ви е заработувачката? Се зависи од ловот. Има денови кога уловуваме 20 до 30 сандаци, а понекогаш 4 до 5. Се зависи од морето, струите, ловот. Дали е тоа доволно за живот? Да, зашто кога нема многу риби, цената е повисока, а кога има многу, цената е пониска. Вие работите сам во семејството или ви помагаат и синовите? Само јас работам. Знаете доста југословенски зборови? Да, порано живеев со југословени. Кажете некој збор? Дали малку ја познавате нашата земја? Не, не ја познавам Југославија. Би сакал да ја запознам. Дали сте слушале за неа? Да, многу. Што знаете за нашата пријателска земја? Знам за Тито, тој е најдобар. Неврзан и активен член на движењето, Алжир денес соработува со огромен број земји од најразлични политички системи и уредувања. Еден добар дел стручњаци во стопанството се од странско потекло, кои покрај напорите на владата на Алжир, што поскоро да ги замени со сопствени кадри, се уште се наоѓаат во фабриките, на бродовите и други стручни работни места. Она што посебно импресионира денес овде во Алжир, секако е присуството на неврзаните земји низ економската соработка. Тука секако и нашата земја зазема значајно место. Денес тешко може да се набројат сите југословенски работни организации кои на економски план соработуваат со оваа пријателска и неврзана земја. Од Институтот за земјотресно инженерство од Скопје до Хидроелектра од Загреб, која моментално ја реконструира најтешката делница на патот од Трансахарската магистрала, кој минува низ кањоните и долините на големиот Атлас.
Пред да стигнеме на градилиштето кај нашите работници, на патот сретнавме еден вид редок мајмун кој во светот го има само во Алжир и во Јапонија. Овде, на оваа мала туристичка атракција, сите што минуваат не можат а да не присуствуваат на оваа несекојдневна гледка, посебно за нас европејците. RN1 La Šifa-Beroagija. Hidroelektra je ugovorila ove radove u 80. godini s tim da ih izvede do kraja 83. godine. Ugovorna vrijednost radova je 210 miliona alžirskih dinara i do sada je izvršeno cirka 40% radova. Ovi radovi na rekonstrukciji ove ceste su ugovoreni zajednički sa alžirskim poduzećem Sonatro, s tim da Hidroelektra vrši radove na iskopima i na izgradnji mostova, a Sonatro će izvršiti radove na gornjem stroju trupa ceste, to jest na postavljanju tampona, asfalta i na izgradnji dijela također objekata. S obzirom na dobru suradnju sa alžirskim narodom, posebno sa Sonatrom, Hidroelektra zapošljava alžirsku radnu snagu za izvođenje ovih radova. Tako, današnjim danom je prisutno 210 Jugoslavena koji rade na ovom gradilištu i uz ovo jugoslavensko osoblje radi i 200 Alžiraca direktno u sastavu Hidroelektre. Posebno bih ovdje htio naglasiti prisustvo alžirskih šofera koji se pokazali kao vrlo dobri radnici i što se nama omogućuje da pokažemo dobre rezultate na rekonstrukciji ove ceste. Во изминативе 20 години, Алжир имаше 3 позабележителни промени во политичкото раководство. Најнапред беше сменет првиот председател на Алжир, Бен Бела, од страна на дотогашниот министер за народна одбрана Буари Бумедиен, со воен удар од 19. јуни 1965 година. Новата влада на полковникот Бумедиен релативно брзо се консолидира и успеа да мобилизира широк слој од народните маси. Може слободно да се рече дека основните насоки во внатрешниот живот, како и во надворешната политика, се уште не се изменети. Смртта на председателот Бумедиен тешко ја погоди оваа неврзена земја. И овој пат алжирскиот народ и новото политичко раководство на чело со Шарли Бенџедит уште еднаш ја покажа својата зрелост и свест за континуитет на постигнатото и без големи потреси да се продолжи со истото темпо на развој. Овде, секако главна потпорна сила е единствената партија Фронтот за национално ослободување. Сепак, промените во политичкото раководство се одразуваат и врз Фронтот за национално ослободување. Додека Бен Бела беше преокупиран со партијата,
Бумедиен, раководството со оваа значајна организирана сила во алжирското општество го препушташе на своите соработници, а во своји раце ги држеше се поважните инструменти на државната власт. Сегашното раководство повторно се свртува кон улогата на Фронтот за национално ослободување, партија која, како што рече еден член на оваа политичка организација, доколку е организирана, може да стори за алжирците и општеството во целина многу. Впрочем, за улогата на Фронтот за националното ослободување разговаравме со членот на Централниот комитет на Фронтот за национално ослободување и председател на Комисијата за меѓупартиска соработка Слиман Хофман. Господине Хофман, по 20 години независност, дали сакате да ни кажете нешто за континуитетот на ФЛН во внатрешната политика на земјата од една страна и од друга за улогата на партијата во надворешната политика? Après 20 ans de construction de la société socialiste du По 20 годишна изградба на социјалистичкото општество на Алжир, ние можеме да кажеме дека на внатрешниот план го реализиравме поставувањето, како што се вели во националната повелба, на институциите кои треба да ги надживеат луѓето. Тоа е емисијата на нашата генерација која водеше борбата за ослободување, да ја консолидира револуцијата со продлабочување на изборите. Така, на планот на демократските институции, ние ги поставивме и го возможивме нормалното функционирање на собранијата, асамблеите, комуналното собрание, националното собрание, како и собранијата на нивото на сите сектори на активност, на продукција, како на пример работничките собранија во фабриките или во земјоделските сектори во доменот на задругите. Постојат собранија во различните апарати на школството, што овозможува реално учество на народот во самоуправувањето на земјата. За нас е од големо значење да ја реализираме оваа демократија. Во 1978 и 79 година заврши четвртиот конгрес. Ќе продолжиме и натаму да ги подобруваме акцијата, присуството на партијата во сите активности на земјата. Така стои и во националната повелба, а таа е наш основен закон. Партијата ја игра својата улога на водач и чувар на револуцијата. Партијата значи треба да ориентира, раздвижува и да контролира. А тоа сега се остварува практично во сите сектори. Ние го остваривме и учеството, конкретно и реално, на живите револуционерни сили, како работниците, младината, жените, селаните, малите трговци, малите собственици и армијата. Тоа се живите сили на револуцијата и сите тие денес се организирани во масовни организации, во здруженија кои конкретно учествуваат во животот на земјата, во изградбата, во реализацијата на ова социјалистичко општество, што се надеваме дека ќе видиме како расцутува во нашата земја. На интернационален план, политиката на партијата, Фронтот на националното ослободување, политиката на Алжир, секогаш е имало како главна оска помошта на борбата на националното движење за ослободување. Од 1962 година ние ја приложивме нашата солидарност, нашиот придонес во борбата на ослободителното движење во Африка, во Латинска Америка, во Азија. Можеме да бидеме горди, зашто африканскиот континент се наоѓа во последната фаза на своето ослободување. И за жал, уште го имаме проблемот во Западна Африка, проблемот на Сахара, во Јужна Африка проблемот на Намибија и Јужна Африка. Убедени сме дека еден ден сите овие краишта ќе ја добијат својата независност. Како што ви е познато, конкретно во однос на Југославија, целта ни е продлабочување и реализација на неврзувањето во сите наши акции, во сите наши интервенции во надворешната политика да се применуваат принципите на неврзување. Тие принципи ни се скапоцени и ќе бдееме во сите наши активности тие да бидат почитувани од нашиот партнер. Во овој придонес на мирот пронајдовме решенија за безбедноста во светот. Во економските проблеми на денешната кризна положба, кои му се закануваат на мирот во светот, ние и тука го дадовме својот придонес, како што ви е познато преку предлогот што го дадовме во рамките на неврсаните за новиот интернационален економски поредок. На таа база се водени дискусии и се донесени различни планови кои ни се познати од северно-јужните дијалози, кои за жал не одговараат комплетно на преокупациите на третиот свет и го ангажирав исто така дијалогот Југ-Југ, што значи земање во задолжение на проблемите на соработка, проблемите на развојот на третиот свет. Односи меѓу земјите на третиот свет. Тоа се главните црти и точки
што се трудевме да ги оствариме во текот на овие 20 години, тоа е нашата акција во развојот на нашата земја и исто така во надворешната политика на нашата земја. Се разбира, има уште многу да се каже, но не би сакал да ви одземам од времето и ви благодарам што ми дадовте можност да дадам кус осврт за нашите остварувања. Можам да кажам дека во следните 20 години во однос на новите генерации, преку динамизмот на нашата младина која го сочинува 60% од нашето население, ќе видиме реализацијата на нашите аспирации, аспирациите на нашиот народ, многу подинамични стремежи и многу продлабочени, и се надеваме дека факелот ќе им го предадеме и на нашите деца. Алжир многу рано тргна по патот на самостојност, како во внатрешната, така и во надворешната политика. Уште на самиот почеток на основањето на движењето на неврзаните, се наоѓа во редот на првите кои му пристапија на ова современо и перспективно движење како доследен поборник за принципите на неврзувањето. Алжир е многу активен член како во движењето на неврзаните, така и во Организацијата на африканските држави и Арапската лига. Алжир како главен поборник за мир сака што побрзо да се реши проблемот со Западна Сахара, зашто оваа 9-годишна војна се одвива практично на неговите граници. Исто така, беше една од клучните земји што помогнаа да се реши проблемот со американските заложници во Иран. Редовно им дава поддршка на сите напредни движења во светот. Членка е на Обединетите нации од 8 октомври 1962 година, како и во многу специјализирани агенции на Организацијата на Обединетите нации. Во септември 1973 година Алжир беше домакин на 4-та конференција на неврзаните земји, што беше виден одраз на приврзаноста кон движењето на неврзаните. Господине генерален секретар, се наоѓаме пред конференцијата на неврзаните, самитот што ќе се одржи во Багдад. Кои се активностите што ги презедовте во смисла на неврзување и што очекувате од оваа конференција? Ви благодарам многу што ми го поставивте ова прашање кое влегува во политичката програма на сите неврзани земји, зашто сигурно во септември годинава 7-та конференција на неврзаните земји ќе се одржи во Багдад. Придонесот што Алжир го даде за успехот на овој врв датира уште од конференцијата во Хавана. Како што знаете, оваа конференција на врвот, која го закажа состанокот во Багдад, во својот дневен ред зацрта и проблеми од политиката, економијата на иницијатива на Алжир, што се совпаѓаше со концептот за глобално преговарање и автономна колективност на земјите во развој. Тоа значи дека 7-миот врв во Багдад во голема мера ќе се инспирира од ова наследство на 6-тиот врв во Хавана. Во интервалот од 3 изминати години нашите активности беа многубројни. И морам да кажам, поради историската вистина дека тука не е само придонесот на Алжир, туку на сите неврзани земји кои работат на неврзувањето. Овде сакам да ја оддадам почит исто така и на вашата земја Југославија, со која бевме во константна консултација. Нашиот придонес можеме да го видиме во разни форми. Најпрвин продлабочување на темите, кои ќе бидат проучени уште утре, на состанокот на министрите, на ниво на координација на Хавана, но исто така во проучување и разјаснување на извесен број нови факти. Конкретно, разликите меѓу земјите во развој, на трансферот, притисоците што ги извршува Запад-Исток кон неврзаните земји. Со закана на применување на сила, со можности известни сили да добијат воени бази во неврзаните земји, што е против принципите кои беа во основата на движењето на неврзаните. Ние се консултиравме со многу земји. Имавме консултации со првиот југословенски министер кој предстојуваше овде пред неколку месеци и водеше разговори со нашиот прв министер конкретно за условите во кои би требало да се подготви самитот во Багдад и за специфичните точки кои би можеле да бидат покренати.
Имавме исто така дискусии на ниво на министри за надворешни работи. Морам исто така да кажам дека неодамна во април од 19 до 30 1982, поточно големата турнеја на председателот Шадли Бенџедит во Југославија, Индија и Кина, придонесе за условите за подготовките на врвот, условите кои беа проучувани и заедничките комуникеа кои беа публикувани по завршувањето на посетите Алжир како Југославија, Индија, се разбира како и многу други земји, ќе сторат се што е во нивна моќ за да го довршат тоталниот триумф на овој седми врв. Ова е најбитното. И ја кажам дека денеска вие ми го поставувате ова прашање во момент кога председателот Шадли прима од специјален пратеник на председателот Садам Хусеин официјална покана да учествува на состанокот на врвот, покана која беше прифатена со големо задоволство. Нормално, само произлегува прашањето што очекуваме ние од конференцијата на врвот. Тоа се разбира засилување и консолидација на движењето на неврзаните. Тоа е основата на целото движење. А што би требало движењето на неврзаните да се обезбеди своја сила, своја кохезија и се разбира условите за неговите перспективи и развој. Во Алжир посетивме неколку региони: Кабилија и главниот град Тизи Узу, Ел Аснам, денешен Ел Шиф, потоа Блида, Медеја, Колеја Шифа. Општи е впечатокот дека проблемите кои се карактеристични за земите во развој се присутни и овде. А кога се говори за Алжир, секако би требало да се напомене дека високиот наталитет оваа земја ја става во редот на најмладите држави во светот, чија просечна старост изнесува околу 25 години. Ваквиот наталитет создава немал број проблеми од образовен, социјален и друг карактер. Сепак, Алжир денес е земја која брзо чекори по сопствениот пат на социјализам од алжирски вид, каде што исламот и поуките од Коранот се битен елемент во начинот на живењето на секој алжирец. 20 години слободен развој се и малку, но и доволно време да се остварат, почувствуваат или пак да се видат одредени резултати од развојот на една земја. Авторот на овие редови, оваа земја е посети пред 3 години и само за овој кус период разликите се евидентни во позитивна смисла. Уште една потврда дека сопствениот избран пат на развој и систем е и единствениот можен пат кој овозможува вистински резултати и успеси, кои секогаш многу поедноставно се слават, решаваат или постигнуваат, зашто се одраз на сопствените желби и можности. Онака како што тоа денес се случува во оваа пријателски и неврзена земја, земја на арапи, туарези, кабилици, сахарци, номади и ред други народи, Демократска Народна република Алжир, земја со огромни перспективи и развојни можности.